Агенцијата врши исплата на сите оние апликанти кои што уредно поднеле апликации и кои што имаат подмирени обврски спрема Министерство за земјоделство во делот на концесии, спрема АД Водостопанство во делот на водарене. Во моментот кога ги пуштивме ние субвенциите за ориз и за останатите поделски култури, беа пуштени на сите оние лица кои што ги имаат исполнети овие критериуми. Дополнително агенцијата на неделно ниво врши ажурирање на должници и сите они што во меѓувреме го имаат подмирено долгот спрема Министерството по основ концесија и спрема АД Водостопанство по основ на водарина, ги добиваат субвенциите тековно.